децата, некаква поддршка или ќе останете само со тие пратеници кои што се посега? 60 години. Па обично ова се прилика кога во опозицијата ги искористува за напад и за удар, за жал се уште. Иако само што имавме избори, уште немаме нова влада. Ако се оди по планот од понеделник, ќе биде првиот ден на идната влада. Мислам дека тоа што е битно е што ќе правиме натаму. Големи се разбери изгледите владата да се изгласа. Пред нас е исклучително важен период кој имаме пред изгледот на вирусот, економските последици, европската агенда. Сакаме да почнеме преговори кон крајот на годината. Имаме многу работа. И тука може би низ таа работа ќе дојдеме до една нова ситуација во македонска демократија, опозицијата малку и да учиства да се дебатираат политики, а не ова напаѓање, одбрана, контранапад и така натаму. Господине Димитров, во таа смисла, кои се вашите адвоки, со кои што, како рамката влада се разбира, со кои што ќе пробате да убедите опозицијата сепак да ви даде поддршка? Мислам дека не треба да се преправаме, дека овде ќе има реална дискусија. Од првата конститутивна седница стана јасно дека нивото е она од минатиот парламент. Така што интимно дури и некој од опозицијата да е убеден, тоа се разбира нема да го видиме и граѓаните нема да го видиме. Рековте до крајот на годината очекувате почнување на преговори со Европска унија, каде ли се овие предувања, може да кажуваме, дали има некој знак од Европска унија за тоа дека конечно веќе ќе почнуваат преговорите? Идниот месец за неколку дена државите членки почнуваат да ја дебатираат преговарачката рамка. Предлогот, како што памтиме пред изборите, го подготви Европската комисија. А канцеларката Меркел, Германија, председавачот на со Советот на Европската унија, во Европскиот парламент изјави дека прв надворешно политички приоритет на германското председателство ќе биде отворење на пристапните преговори со Северна Македонија и додаде и поможност со Албанија. Така што со германското председателство, со една ваква влада фокусирана, со засукани ракави, нашата намера е да не оставиме ниту едно оправдување да не може, да нема консензус за почетокот преговори. Многу време изгубивме, го отворивме патот, време е да се чекориме. Благодарам.